Даваме подршка на иницијативата на Партијата Достоинство и Стојан Чангелов за обештетување на бринителите од конфликтот во 2001 година. Рекоа денеска од ВМРО ДПМН. Како политичка партија даваме апсолутна подршка на иницијативата која денеска е предложена од страна на председателот на Достоинство, на Стојан Чангелов. Ќе ја погледнеме иницијативата, ќе ја разгледаме и истата ќе ја поддржиме. Ги повикуваме и останатите политички партии да се приклучат, за да се намали ова голгота, 20 и неколку годишна голгота, на семействата на загинатите бранители. Инаку, Ангелов денеска предложи по 70.000 евра обештетување за секој загинат бранител и по 50.000 евра за стекнување на тежок инвалидитет од конфликтот во 2001 година.